Од ворен ден за граѓанско образование организираше основното училиште Свети Кирил и Методи од Македонска Каменица. На настанот се презентираа реализираните активности од страна на учениците во изминатиот период, кој главно беше посветен на заштитата на животната средина. На која се изнесува презентирање на учениците од 5 и 8 одделение во врска со активностите од минатиот период на тема загадување на животната средина, каде што учениците вршија истражување на истата тема, презентација, изработуваа своји цртежи и каде пишуваат есеи на истата тема и има избор на тројца ученици за најдобар есеј. Исто така, во врска со оваа тема, учениците на 17.12.2021 година во петок засадија садници од зимзелени дрвце и цветиња. На истите учествуваат учениците од 5 и 8 одделение и учениците од училишниот парламент. Основната идеја беше да се едуцираат посетителите за последиците од загадувањето на животната средина и она што треба да се направи за да се подобрат параметрите со воздухот. Целта е да се овозможи подобра животна средина во Македонска Каменица со засадување на дрвце и цветиња, со што се испрати и позитивна порака кон останатите жители. Настанот се одржа во салата на Домот на културата во Македонска Каменица, а на истиот учествуваа учениците од 5 и 8 одделение во училиштето. Присуствуваа сите заинтересирани каменичани и соучениците од другите одделенија во училиштето.